Денес стојам пред вас со силно чувство на чест, но и голема одговорност. Ќе бидам на страната на секој човек што сака да живее достоинствено. Затоа моите определби ќе бидат да го исчистиме Скопје и да правиме функционални претпријатија за управување со отпад, да направиме конкретен план и постигнеме резултати за чист воздух и чиста животна средина. Ова се моите први приоритети, да го обновиме јавниот превоз и да создадеме град во кој може да се стигне на време и без нервози. Да го запреме урбанистичкиот хаос и да ја вратиме контролата на граѓаните врз урбанизмот. Обнова и одржување на постојната инфраструктура на градот. Да направиме реформи за целосна дигитализација и искоренување на корупцијата и влијанијата кои доаѓаат од оние кои Скопје го гледаат како бизнис интерес. Да ја вратиме културата, животот и урбаниот дух на Скопје, кој толку многу ни недостига во моментов. И секако, на крај, но не помалку битно, да ја вратиме безбедноста во градот. Веќе се поставени основите на програмата за Скопје. Но вашите совети и идеи, преку низа средби со граѓани, но и стручната јавност и поединци кои знаат и умеат да помогнат, само ќе допринесат истата да стане подобра, но и пореална. Скопје заслужува повеќе. Заслужува да дише, заслужува да живее и заслужува да се сака.